Во остварување на уште една хумана мисија. Завршуваме уште една недела од ВИП сезоната од изборот на најдобри рецепти. Имавме тројца натпреварувачи, а вие одлучивте победата оваа недела да му припадне на професор доктор Јовица Угриновски и за неговата тајландска супа. 18.000 денари е наградата која што ја добива победникот на неделата, а денеска токму оваа награда ќе замине во рацете на младиот Трајче, кој што има само 8 години, а неодамна беше опериран од страна на професор доктор Угриновски, бидејќи боледува од епилепсија. Трајче има 8 години, е од Прилеп, а токму денеска треба да биде пуштен од болница да си замине дома. Пред да оди дома, мене ќе ми биде баш мило што неговите родители и Трајче ќе ги израдуваме со овие 18.000 денари, бидејќи докторот Угриновски одлучи да ги додели на ова семејство, кое што, иако операцијата е веќе зад нив и помина успешно, сепак им претстои уште тежок период и им се потребни навистина средства за да и понатака продолжат да набавуваат лекарства за своето дете, односно за 8-годишниот Трајче. Ќе се запознаеме со неговиот татко, ќе се видиме повторно со професор доктор Јовица Угриновски. За некој момент Трајче ќе биде пуштен и од болницата каде што престојува, бидејќи, кажав, операцијата е завршена успешно, иако беше многу тешка, а пред да си оди дома, ќе поразговараме со неговиот татко и ќе го врачиме овој чек од овие 18.000 денари. Затоа останете со нас и денеска внимателно следете ја оваа наша нова хумана мисија од ВИП сезоната за изборот на најдобри рецепти и внимавајте убаво на кој начин и вие може да помогнете и да придонесете за повеќе насмевки во ова семејство. До мене, вашето име беше Богдан, да, или Боге. Така пријателите ви викаат, ама Боге е скратеното, така? И јас ќе ви се обраќам така. Веќе сме пријатели, сега се запознавме со таткото на малиот Трајче. Трајче има само 8 години. Ние раскажавме неговата приказна, неговата сторија преку професор доктор Јовица Угриновски. Дојдовме, денеска ќе ве пуштат од болница. После операцијата која што имаше Трајче, ние дојдовме да ве изненадиме со еден убав подарок од докторот, но пред тоа сакам вие како родител да ми ја раскажете целата сторија, целата приказна. Не сме во можност во моментов со Трајче да снимаме, бидејќи си одмара, нели, го спремате за на пат. Така, да. Ќе си одиме сега Прилеп. А инаку што се однесува до историјава со Трајче, значи на 2 години почнаа проблемите со Трајче. Овдека докторите во државна болница исто се трудеа да помогнат колку што можат, не може, а ние како родители си продолживме да си бараме решение за нашиот проблем. Бевме малку и до, бевме до Германија, значи во Хајделберг, во универзитетската болница. Таму беше диагностицирано од каде доаѓаат тие напади кај Трајче. Кога се вративме овдека, значи таму само беше диагностицирано. За операцијата, после разговор со пријатели, со кои што го познавале некој добар неврохирург, разбравме дека докторов Угриновски е овдека во Систина, остваривме контакт, значи, остваривме контакт, ни закажа во Систина, се сретнавме, ги разгледа сите документи и од државна болница и од Германија ги разгледа, потоа ни закажа кога ќе биде операцијата. Операцијата успешно ја изведе докторот, значи успешна е операцијата, сега да се надеваме се најдобро дека ќе биде со детето. Така. 8 години има Трајче, кажавте дека првите знаци, симптоми биле на 2 години. Така. Вие како родители, мора и мајката да ја споменеме, моментално е со Трајче, како е нејзиното име? Маја. Маја. Сигурно поминувавте низ многу премрежја, тешки периоди. Многу, значи, може. Значи, сето тоа премногу кошта, значи, да се каже, мора и тоа сега. Сепак, тие одења во Германија, сето тие, се веќе толку многу, како што кажа и самиот доктор, не истоштија, и самата овдека операција, финансиски сме веќе при крај, морам да го кажам тоа. Значи, тоа е точно. Ова помош добре дојде на ние и на секој со ваков проблем сигурно би му била добре дојдена. Сега би искористил ова прилика, малку и јас да му се заблагодарам и на докторот, значи, огромна благодарност до докторот, значи, што ја изведе ова операција, неговиот ангажман околу детето, значи, постојаност, грижливост спрема детето по три-четири пати дневно, исто така на љубезноста на самите вработени, на сестри и на другите доктори што учествуваа во операцијата. А исто така сакам огромна благодарност до самата болница, значи, до нивниот менаџмент и до нив, пошто ни оневозможија добар попуст во однос на операцијата. Низ премрежјето, тоа ми беше и прашањето кое што со години ете поменувавте, од кого добивавте поддршка, пријателите беа ли тука за вас? Пријателите, да, без пријателите и без фамилијата сигурно немаше да успееме. Имаше ли можеби моменти кога не гледавте решение и излез од целата оваа ситуација? Сигурно, многу тешки моменти, многу разочарувања, али сепак не се откажавме. И сега се надеваме дека успеавме конечно. Велат, колку и да е ситуацијата лоша, на родителот е тешко и да го препушти своето дете кога станува збор за здравјето, нели, и на докторите, сепак, нели? Сепак. Сето тоа е еден период, можеби, додека на страв, операција и така натаму, и така натаму. Страво е тука. Ризико мора да постои и постои, мораш да го прифатиш, за да продолжиш понатаму со лекувањето на детето. Значи, самото предавање на детето, пуштање на операција е травма. И за него, и за нас. Така, кажавте дека сега операцијата била успешна. Успешна, да. Што сега следува понатака? Борбата, претпоставувам дека продолжува. Продолжува, да, продолжува. Вас ви се потребни сѐ уште хумани луѓе, хумани наши гледачи кои што може да помогнат, како можеме ние да апелираме и преку апел да придонесеме во уште поголема помош? Моменталната помош најдобра би била, се знае како, ние сепак набавуваме и лекарства, не е само операција, значи набавуваме лекарства од Германија, значи тие коштаат од 250 до 300 евра месечно се даваат, значи. Успеваме со помош на пријатели, роднини, најмногу роднини, значи, ни помагаат. И така, тоа е помош, тоа е добре дојдена. Вработени ли сте вие заедно со сопругата? Да, работиме, работиме. Нема како, мора да се работиме. Значи, мора да се ангажира некој пријател, роднина, за да биди со него, додека ние мораме да заработиме, за да ги подмириме сите трошкови околу него, па баш па и другите трошкови што ги има нормалниот живот. Така. Кажавме дека сте биле во период кога не сте гледале можеби излез, потоа се запознавате со доктор Гриновски, ви кажува дека и тука може, значи, тука беше, да се реши, така, проблемот. Проблемот вака сега. Сигурно тоа беше голема среќа за вас во тој момент. Огромна среќа што докторот ни беше тука во држава. Така. Што не треба да патуваме во Германија. Значи, тоа е големо малтретирање и за нас. Пример го дадов Германија, и за детето, значи, така. Во која било земја, и тука да е блиску, да, сепак е друга земја, да. Значи, и за детето. Значи, ко први големо олеснување ми беше што е тука. Втора работа, огромно олеснување што овдека е три пати поевтина самата операција. Значи, кога го има и плюс тука, дома, така. Друго е, така е. Тука е, нема стресови по патишта и тие работи. Значи, така. Значи, многу сме задоволни од тука и уште еднаш ќе му се заблагодарам на докторот за неговиот ангажман и за успешната операција. Имате ли жиро сметка, некој број за донации, како може нашите гледачи да ви помогнат? Значи, жиро сметка немам. Немам. Или да ве побараат на некој телефонски број, ете, да споделиме? Може, може да споделите. Кој е вашиот телефонски број? Телефонскиот број 072, така, 270 919. Така. Значи, слободно може кој што сака да помогне, е добре дојден. Така. Секоја помош добре дојдена. Така, ние ќе го објавиме и на екран телефонскиот број. Добро. Јас сега, ова е, нели, да, од, всушност и зашто сме тука, така, е чекот од 18.000 денари. Ова ќе биде еден убав спомен за вас, за, ете, од доктор Јовица Угриновски, Канал 5 телевизија, кога треба сега да патувате вечерва кон Прилеп и да одите дома, во вашиот топол дом, да ви дадеме еден подарок и да знаете дека во секое време некој мисли на вас. За ова се заслужни и нашите гледачи кои што гласаа за рецептот на доктор Јовица Угриновски. Не знам дали знаевте дека готви убаво. Да. Да, знаевте за тоа. Треба да го пробаме сега. Е, па кога ќе одите кај него на гости или кога ќе ви дојдат во Прилеп на гости, ќе ви изготви нешто. Добре, ова се сега 18.000 денари од Канал 5 телевизија, од победникот доктор Јовица Угриновски за вас, за вашето мало детенце, за вашата сопруга, колку толку да придонесеме за Добре дојдена.